Група граѓани кои живеат во непосредна близина на фабриката Пејпер Мил, некогашна целулоза и хартија, денеска протестираа пред влезот на фабриката, каде го искажаа незадоволството од загадувањето на воздухот, кое според последните мерења е далеку над дозволената граница, а истото доаѓа токму од фабриката. Причината е, знаеме сите, и градот знае, и ние знаеме, тоа е за отровните гасови што испаѓаат тука од фабриката. Ние немаме ништо против газдата или работниците, ама сакаме да се заштитиме ние, нашите деца и еколошки да биде чисто тука. Па нешто по општината се одеше, изгледа, од тие некои претставници општината, ја мислам дека ја се јавено, нели, кај вас. Да, да. И тоа не се организирано, така не е преземено ништо сега, така се организираме да видиме да ставиме крај на ова. Последниот чекор ќе блокираме тука, дојдеме со возило, со маса народ и мора да го решиме тај проблем. Тоа не чаде, знаат газдите, прочитале се дека има штрајки со, запреле печката. Сабота и петок беше ужас, не се живееше тука. Според граѓаните кои протестираат, овој проблем започнал пред подолг период, односно откако сопствениците наместо плин како енерген започнале да користат сончогледов отпад, кој според карактеристиките предизвикува погуст и поштетен чад. Со плин ко ложеа немаше ништо од ово. А сега некои штофлици донеле од, не знам од кај се ги нашли, од сончогледово такова отпад. И тоа смрди, чури, не се трпи овде околу. Тука у зградите. На сабајле да излезеш, ово е, не можеш да видиш ни фабрика, ни планина. Гребе на грло, на нос, затвараме врати, прозори затвараме. Со плин нека си ложи како да го уништуваат никој нема да му се спротивстави. Деца не можат да излезат надвор да се играат, се затворени по цел ден. И сега треба родителот да си остави работата за децата да ги води некаде на чист воздух, кога може пред куќата да се играе, у дворот да се играе. Под мотото „Сите заедно против загадувањето“, тие ги повикуваат и другите граѓани на Кочани да им се придружат на протестот, а доколку продолжи загадувањето на воздухот, најавуваат дека протестите ќе продолжат со блокирање на влезот на фабриката.